И благодарение на програмата за чување природата, денес сме овде и подпишавме меморандум за соработка помеѓу значи општина Берово, општина Пешчево и секако јавното претпријатие Национални шуми. Идејата е значи благодарение на програмата да се изработи еден пилот регионален план за управување на шумите кој ќе овозможи одржливо управување на шумите како стратешки документ во наредните 5 години, период 2020-2025, со што ќе овозможиме на регионот кој изобилува со богатство шуми да биде заштитен, значи да биде одржливо управувањето со шумите и секако да биде вовет да прогласување на заштитено подрачје со кое се овозможи дополнителна заштита на шумите на подрачјето на период на Малеш како регион, значи вклучувајќи и двете општини и интеракцијата помеѓу јавното претпријатие Национални шуми кое стопанисува и секако местното население во делот на управувањето со овој за нашиот крај богат природен ресурс.